Уставен пресече, укината нормата како услов за минимална плата. Тој повеќе нема да биде услов за исплата на минималец. Сојузот на синдикати на Македонија информира дека Уставниот суд ги укинал членовите од законот во делот за нормираниот учинок. Со ова, според ССМ, ќе се овозможи правна сигурност во примената на законот за минимална плата и исплата на минималната плата за сите работници во државата. Уставниот суд на Република Македонија по повод иницијативата на Сојузот на синдикатите на Македонија на седница одржана на 18 април 2018 година со одлука број 133/2017-1 ги укина членот 2 став 1 во делот и исполнет нормиран учинок и ставовите 2, 3 и 4 и член 7-Б ставови 1 и 3 од Законот за минимална плата во Република Македонија. Се вели во денешното соопштение од ССМ. Според здруженијата на текстилци, нормираниот учинок беше средство за манипулација со минималната плата во дел од компаниите и тие неколку пати укажуваа на тоа. Иако имаше ветувања дека минималната плата ќе биде без нормиран учинок, сепак на крајот, кога дојде на собраниска седница, кога дојде време за одлука, нормираниот учинок влезе сепак во законот и е голем проблем. Еве сега, конкретно, таму каде што се даваше помала плата, гледаа да избалансираат со се прековремени сати, со се празнични дневници и слично, пуштаат 12.000. Дел уште се враќа, мал дел се уште се враќа плата, дел од плата на работодавачот. Токму и поради ова, ССМ поведе постапка за оценка на уставноста на одредбите од Законот за минимална плата, во кој е наведено дека работодавачот е должен да му исплати на работникот најнизок месечен износ на основна плата, која според законските одредби не зависи само од извршената работа во полно работно време, туку и од исполнетиот нормиран учинок кој го утврдува работодавачот.